Се наоѓаме во инфоцентарот на Универзитетот Гоце Делчев, тука е сместена и канцеларијата за меѓуниверзитетска соработка. Разговараме со Маријана Кротева, која што е координатор на овој центар и која што ќе ни проговори за новите програми што ги има овој центар. Маријана, тука е Erasmus програмата. Да, тоа е најново нешто од овој центар за меѓуниверзитетска соработка. Нови студенти трета генерација одат во февруари. Да, сега ќе заминат околу 17 студенти овој семестар. Во тек наредниот семестар, од февруари некаде до 30 јуни, некој до 31 јули, зависи како им се обрските на странската институција и ќе се вратат. Кои се факултетите, на кои факултети одат најчесто и во кои држави? Меѓу овие 17 студенти најмногу имаме од факултетот за информатика и факултетот за медицински науки. Имаме исто така и од економскиот факултет и од правниот, меѓутоа од правниот оделот за новинарство. Сега заминуваат во Романија, во Полска имаме нови соработки. Имаме студенти во Литванија кои што ќе заминат, во Естонија, во Шпанија и во Италија. Се зголемува ли интересот на студентите за Erasmus, впрочем генерално за размена? Да, заради тоа што новата програма Erasmus Plus, која што е, им дава можност за користење на мобилноста, односно на стипендијата два семестри, што значи дека тие може еден семестар, еве сега студентите кои што ќе замина, да го искористат до крај на нивното студирање, до 2020-2021 година, да искористат уште еден семестар. При тоа тие се најавуваат доколку сакаат да користат два семестри, да речеме, и тоа тој вториот семестар може да биде на друга институција, значи да имаат во текот на нивното студирање две мобилности на две различни институции од каде што ќе добијат документација. Предходно беше една, така? Предходно беше една само, и друга работа е тоа што може да заменат и на пракса. Тоа е исто така добро, со тоа што најчесто во летниот период прв пат сега ќе праќаме студенти на пракса. И најчесто во тек на летниот период ќе може да се искористат и пракса од 3 месеци. Што практично значи Erasmus мобилноста? Значи кога одат на универзитетот во, да речеме, во некоја друга држава, во европска држава, што практично прават таму? Полагаат испити и поминуваат дел од своето студирање? Практично тие следат предмети кои што се поклопуваат со предметите кои што им се тука во тој тековен семестар. Имаат право да ги полагаат или може да избера да не ги полагаат, меѓутоа до сега нашето искуство и сите студенти кои што биле полагаат. Добро е бидејќи во тој случај од таму добијат уверение за положени испити, што име на еден начин диплома од таму потврда дека биле поминале еден семестар. И обично исто така професорите во странство се флексибилни за нашите студенти, не само за нашите, туку впрочем за сите Erasmus студенти, така што не се премногу строги и добро е таму каде што ги слушале предавањата да ги полагат. Тука се враќаат со веќе готови стекнати кредити кои што им се признаваат кај нас и веднаш се продолжуваат со следниот семестар. Така, за кои држави најмногу се интересираат студентите и колкава е таа листа на универзитети со кои што угоди има соработка сега? Студентите најмногу сепак се интересираат за медитеранските држави и тие им се чинат некако најинтересни. Листата на Erasmus партнер универзитети на нашиот универзитет се многу се зголемува, скоро секој ден да речеме. Јас сакам да кажам на сите студенти еве да ја посетат нашата веб страна во делот за Центар за меѓуниверзитетска соработка. Бидејќи овде постојано вршиме ажурирање на таа листа на Erasmus универзитети, особено сега откога Турција стана програмска земја, значи имаме голем број понуди со Турција, што е можеби интересно и за турските студенти кои што студираат кај нас, тие сакаат тоа исто да го искористат. На еден семестар се вратат во Турција преку Erasmus, а потоа повторно продолжат кај нас. Има ли други програми покрај Erasmus кои што можат да ги искористат студентите преку овој центар за меѓуниверзитетска соработка? Па во моментот активна ваква програма за мобилност е уште една што се вика Мевлана, тоа е турска програма, многу слична на Erasmus. Разликата е во тоа што само мобилноста може да се одвива помеѓу нашиот универзитет и турски универзитети. Износот на стипендијата е нешто малку помало во однос на Erasmus програмата, меѓутоа доволен за оној некој стандард кој што е во Турција. За оваа програма, меѓутоа, малку поинако оди, значи има само едно аплицирање, кое што е до крај на месец март, почеток на месец април, некаде првите 5-6 дена од април, потоа селекцијата се врши во
Турција и селектираните кандидати може да заминат. Да објасниме на оние кандидати, нели овие што ќе отидат во февруари, веќе е завршен конкурсот, тоа е завршена работа, но да им објасниме на оние кои што можеби сакаат да аплицираат за идната четврта генерација на Еразмус која што ќе замине идната година. Оди тоа аплицирање, кога ќе биде конкурсот, каде да го најдете? Да, овој пат грантот него одлучивме поради тоа што имавме можност за прв пат, значи да трае на две години, така што ќе биде двегодишен. Тоа значи дека ние зимскиот семестар, сега што следи, може да пратиме студенти за прв пат и во зимски семестар. За нив конкурсот ќе биде објавен сега во месец март. Така правично планираме, меѓутоа сите известувања, повторно ќе кажам, се на веб страната и интерно на имейл адресите на студентите. За во месец февруари се планираат организирање на инфоденови и информативни презентации за програмата за сите студенти од сите три циклуси и веднаш потоа ќе биде објавен конкурсот, сите може да аплицираат, кои што се заинтересирани, кои што имаат право, значи повторуваме, треба да се, доколку се прв циклус на студии, да имаат барем трети запишан семестар. Просекот не е пресуден, значи не е игра улога при аплицирањето. Може понатаму при селекцијата, меѓутоа за да аплицираат, не е битен просекот, само да е трети семестар запишен студент. Така, од оваа година, за, мислам, од минатата, примаме студенти странски од Еразмус програмата. Како оди таа заинтересираност? Има ли студенти кои што сакаат да присуствуваат на угледа во Штип? Имавме, еве сега семестарот овој кој што изминува, два студенти од Словенија кои што беа овде на факултетот за природни и технички науки и се многу задоволни. Едниот беше на прв, другиот на втор циклус на студии. Има и практична настава, бидејќи ние имаме подпишано договори со фирми овде од Македонија, каде што во рамки на Еразмус програмата може да имаат практична настава, така што ти има во рудникот во Македонска Каменица практична настава. Ова беше се во координација со продекано Десподов. Тој ги водеше студентите, тој ги организираше најмногу и во делот на, на студиите, меѓутоа и во делот на наставата. Од каде дојдоа студентите? Од Универзитетот од Лјубљана, од нивниот електротехнички факултет. Програмите се совпаднаа со поради тоа што беа од областа геологија со нашиот факултет за природни технички науки. Имавме уште една апликација од Шпанија минатата година за овој семестар за студент за факултетот за образовни науки, меѓутоа студентката за жал се разболе и така не можеше да дојде. Веќе имаме апликации за следниот зимскиот семестар студенти кои што сакаат да дојдат кај нас, така што се надеваме, мислам, ние имаме капацитет да ги примиме на оние. За сите странски студенти имаме на англиската верзија од веб страната информации на англиски јазик и мислам дека им се корисни и има интерес, што е добро. Ви благодарам за разговор. Фала и на вас.